ETF фондовите во САД забележуваат рекордни одливи, над 3,79 милијарди долари само во ноември. Ова е сигнал дека инвеститорите стануваат претпазливи, а пазарот се соочува со сериозен притисок. Во еден ден одливите достигнаа 903 милиони долари, најголемиот дневен одлив за овој месец. Главниот фонд IBIT на BlackRock е најзасегнат со одлив од 2,47 милијарди долари, што е 63% од вкупните одливи. Ова се случува додека цената на биткоин падна на околу 83.000 долари, најниско ниво за последните 7 месеци. Масовните одливи од ETF фондовите ја засилуваат негативната динамика, создавајќи притисок на пазарот и висока волатилност. Инвеститорите се воздржуваат, а трговијата станува поризична. Овој тренд може да укаже на продолжување на корекцијата пред да се појави стабилизација. Секогаш следете ги критичните нивоа и управувајте со ризикот. Поставувањето стоп лос сега е особено важно. Ова не е финансиски совет, останете информирани и внимателни на пазарот.